Застани исправено или седи во вајрасана. Стапалата се во ширина на колковите ако стоиш. Хрбетот е исправен. Градите отворени. Постави ги дланките на бутовите или малку над колената ако стоиш. Неколку природни вдишувања. Сега објаснување. Во Агнисар Крија движењето е во стомакот. Нема вдишување и издишување за време на движењето. Сега почнуваме. Вдиши длабоко низ носот. Издиши целосно. Задржи го здивот надвор. Сега активно вовлечи го стомакот навнатре. Потоа пушти го напред. Повтори. Вовлечи. Пушти. Движењето е ритмично, без напрегање. Продолжи 10 до 15 пати во едно задржување. Кога ќе завршиш, вдиши полека низ носот. Исправи се. Одмори неколку здивови. Можеш да направиш два до три круга. Кратки насоки. Агнисар се практикува само на празен стомак. Не се практикува при бременост, хернија, сериозни гастропроблеми или после операција. Движењето доаѓа од контрола, не од сила. Крај.